А од оваа тажна исповед одиме на уште нешто потажно. Вашите сметки за струја. Како најлесно да ги намалите и зошто овие совети нема да ви помогнат? Гледаме во продолжение. Место број 10. Драги гледачи, добар ден. Денес ќе разговараме како да ги намалите сметките за електрична енергија. Број 1. Гледање од високо. Работите гледани од високо се многу мали. Фрлете ја сметката на земја, качете се на скала. Од таа перспектива сметката ќе ви е многу мала. Број 2. Одзумирање. Вие што сте технолошки понапредни, спуштете електронска сметка на компјутер, отворете ја и одзумирајте. Резултатите се фантастични. Број 3. Работа со ножици. Почнувате со намалување на обемот на сметката онаму каде што нема текст. И тоа е трајно намалување на сметката. Број 752. Рециклирање. Сметката ја киниме на средно крупни парчиња, ја ставате во блендер, додавате вода и рециклирањето може да започне. После ова процедурата ја знаете. Ја истурате во тава и ја оставате да се исуши. И потоа може да ја користите за разно разни намени во кои што ви е потребна хартија. Број 847, селфи. Ставете ја сметката на селфи стапче. Од оваа перспектива, сметката е многу мала. Начин 574, перење. Ја ставате сметката со алишта, затвораме врата на 90 степени, стискаме плей. Резултатите се фантастични. Сметката никогаш не била помала.